Мускулна дистрофија кај јагнињата е едно од заболувањата што почесто им задава главоболка кај сточарите. Всушност, каква е оваа болест? Тоа е болест која што се јавува кај младите јагниња. Обично ги зафаќа оние јагниња кои се на една месечна возраст или 2 месеци. Оваа болест ги зафаќа екстремитетите на јагнињата и тие не можат да се движат. Се набљудуваат случаеви каде што се отечени, можно е да се јави диареа кај самите јагниња. Кои се причините за заболување или појава на мускулна дистрофија кај јагнињата? Причини кои што доведуваат до ова состојба е недостаток на одредени витамини кај јагнињата и кај овците кои што се на паша. Значи, еден совет до сточарите, пред јагнењето на самите овци да внесуваат повеќе витамини и минерали во организмот на самата мајка. Како се лекува мускулната дистрофија? Кои препарати се употребуваат? Лекарскиот третман на ова заболување обично се третира со специјални витамини, со специјални минерали, значи самите јагниња, и после 2 недели се прави како една ревакцина на истите, и обично 80% од третирањето е ефикасно, што значи дека самите јагниња оздравуваат.